правот што не сакаше да биде крал. Биби, ајде, готово е! Јеј! Јеј, имаме лулашка! Браво, Боби, браво! Е, што е една лулашка? Ништо. Јас направив и робот, и цела лабораторија, и... Каде го нема? Никаде го нема. Полека. Каде сте се забрзале толку? И чекате, какво величество барате? Неговото кралско величество. Нашиот ценет крал. Да не го видовте некаде? Крал? Не сме виделе крал? А како изгледа? О, тој исчезна. Нашиот крал. Нашиот крал. Тој исчезна. А, епа, Биби, одиме да го бараме кралот. Што велиш? Само да не ме најдат. Здраво. Еј, здраво. Другар Лав. Што правиш тука? Како си? Само малку потивко, другар. Се кријам, нели гледаш? Се криеш? Од кого? Од други животни. Од другите животни? Зошто? Ќе ме слушнат и ќе ве слушнат. А, не грижи се, другар. Сите животни отидоа на другиот крај од шумата. Да бараат некаков си крал. На другата страна? Ама што ако? Што ако пак ќе ме најдат? Значи, ти си кралот. О, па да, па кралот на животните. Сега ми текна. Ама не сум крал. Не сум крал. Мислам, не сакам да бидам. Не сакаш? Зошто? Животот лавовски е мачен и тежок, а престолот кралски да допире жежок. Круна на главава не сакам јас, туку песни да рецитирам на глас, а сакам ми вливата да мирисам цвеќе. Не можам со шумава да владеем веќе, но ќе пак сакам да читам на свеќа. За мене тоа е најголемата среќа. Ау! Хе-хе-у! Што беше ова? Мојата поезија. Јас сум Лео. Инаку и не сакам да бидам крал, туку само поет. Другар Лав, јас сум Боби, ова е Биби. Лав поет? Вау! Јас не сум слушнала за друг таков, навистина. Затоа што јас сум прв и единствен, мислам сега за сега. Затоа и нема Лав што може да ме разбере. Јас не разбирам како некој не сака да биде крал. Боби, па не сакаат сите да бидат кралеви. Мене не би ми пречело воопшто да бидам. О, не, да бегаме или тешко нам. Јас сум Леона. Леонарда, Леокадија, Левка, Црн појас, 10-ти дан. Но, може да ме викате само Леона. Туф. О, здраво, бате. Боби Брзи, но можете да ме викате Боби Брзи. Охо, и ти си каратистка, гледам. А, да. И Биби има црн појас. Да не мислиш дека само ти имаш. Убаво и го рече, другар. Биби, мило ми е што те запознав. Ајде да им покажеме на момчињава што знаат девојчињата. Може? Ти знаеш карате? О, не,
A ti? Ne. I zato Aleona se kogaš me zadeva. Bibi, Bobi, što će pravam svega? Pomagajte. Jasna istina, ne sakam da vidam kral. Sakam da pišuvam, sakam da čitam, da uživam vo tišina ta. O, kralu naš najsakan, kade befte? Sekada ve barav meni trebate. Zašto? Zašto vi trebam tolku? A, pa da kralstvuvate, vaše veličestvo. Ne sakam da kralstvuvam, nemam vreme za to. Pa to je nevozmožno, vi ste kral na životnite. Ni trebate da donesuvate golemi odluki za nas. Dragi životni! I dragi žitelji na volšebnata šuma! Imame ideja kako da bidete site zadovoljni! Da, tako je. Imame ideja, ili potočno, predlog. Našiot predlog je da imate kraljica, a ne kral. Kraljicata Leona! Jas, kraljica! Дали би сакала да се нафатиш на таа сериозна и навистина значајна работа, Леона? Па, да. Ха, зашто да не? Само ако имам доволно време во текот на денот да тренирам. О, секако, секако, кралице. Ке имате колку сакате време за тренирање. Во ред, прифаќам. И онака нема што друго да се прави во шумава. Бате, слободен си. Drži me, kraljicata! Leona, drži me! Ako mene sretjen nikoj ne, srce vod radost mi peje. I blagodaram Bibi i Bobi, što će možam da se posvetam na moje to hobi. Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на копчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Bibi!